Во пресрет на претседателските и парламентарните избори, во тек се и подготовките на кандидатските листи, како и увид на избирачкиот список. Рокот до кога граѓаните можат да проверат дали ги има на избирачкиот список и каде гласаат, во кое изборно место, истекува на полноќ на 18 март, што значи дека гласачите имаат уште 5 дена рок да направат увид во подрачните канцеларии на Државната изборна комисија. Тоа може да го сторат во Општинската канцеларија на ДИК во Кочани секој ден од 8 до 20 часот, информираше денеска Снежана Хаџипаунова од подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Кочани. Државна изборна комисија најдоцна 15 дена од денот на распишувањето на изборите, избирачкиот список го става на јавен увид на граѓаните. За таа цел Државна изборна комисија на својата страна и по медиумите објави јавен повик до граѓаните со кој што истите ги повика да извршат увид во избирачкиот список и доколку имаат одредени забелешки за своите лични адресни податоци, може да достават барања до Државна изборна комисија, кои што барања се поднесуваат или лично во подрачните одделенија и канцеларии на Државна изборна комисија, меѓутоа може да се достават и електронски, за кое нешто има упатства на страната на Државна изборна комисија. Значи, со јавниот повик, како што реков, Државна изборна комисија ги повика сите заинтересирани граѓани на Република Македонија кои сакат да извршат увид, а би требало да извршат увид, нели, за да немат проблеми на денот на гласањето, да си видат дали ги има, на кое избирачко место гласаат, каде се е сместен самиот објект. Значи, со увидот излегуваат податоци и за избирачките места. Како што реков, канцелариите на Државна изборна комисија и подрачните одделенија работат секој ден од 28 февруари веќе, заклучно со 18 март. Работиме од 8 наутро до 20 часот навечер, има, значи, дежурства организирано, канцеларијата е отворена за секој оној кој што има одреден проблем со избирачкиот список, може да дојде со соодветна лична документација, дали лична карта или патна исправа, и да ги коригираме веќе заведените податоци. Последниот ден, како што споменав, е 18 март и истиот ден работиме дури до полноќ. Проверка граѓаните може да направат и електронски преку веб страницата на Државната изборна комисија, а исто така може да поднесат и барања. Инаку, потребни потписи за претседател ги собраа актуелниот претседател Стево Пендаровски, Гордана Силјановска Давкова од ВМРО-ДПМНЕ, Бујар Османи од ДУИ, Арбен Таравари од албанската опозициска коалиција Вреди, кандидатот на ГРОМ Стевчо Јакимовски, Максим Димитриевски, лидерот на ЗНАМ за наша Македонија, и Билјана Ванковска Цветковска од Левица, а претседателските избори ќе се одржат на 24 април.